Следите Инфомакс, ова се најважните настани во денот во 60 секунди. Со гласање на дневниот ред на Собраниската седница денеска почна процесот за промена на Уставот на Република Македонија. Во салата беа присутни пратеници од сите политички партии. Ново вето нема да има, зад нас се најсилните ЕУ и САД, порача премиерот Ковачевски од собраниската говорница. На пресконференција по седницата Ковачевски истакна дека е убеден дека сите пратеници, вклучувајќи ги и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, ќе ги поддржат уставните измени. Поранешниот амбасадор на Европската Унија во Македонија, Ерван Фуере, вели дека Софија треба да го признае македонското малцинство во Бугарија. Ако не поминат уставните измени, албанските општини во Македонија може сами да си го бараат патот во Европската Унија, вели пратеникот Скендер Реџепи. Хорор во Скопје. Татко ги силувал малолетните ќерки. Син го претепал и го запалил својот татко. Скандал во Косово. Уапсени владини функционери поради злоупотреби на државните резерви. Следете Инфомакс и добивајте ги информациите секогаш први и без цензура.